Пет дена траеше едукацијата на младите изведници од Кочани во периодот од 20 до 24 мај во изведничкиот дом во селото Орел, Свети Николско, се одржа изведнички екокамп на кој учествуваа околу 60 изведници, од нив половината од Кочани, а останатите од Скопје, Делчево, Штип, Свети Николе. Имаше представници од Соединетите Американски држави и Франција. Кочанската екипа беше составена од 25 ученици од основните училишта Никола Карев, Раде Кратовчи и Малина Попиванова, предводена од наставниците Сашко Стефановски, Благој Петров и Драги Рашков. Сите пет денови беа исполнети со интересни и атрактивни содржини, водени од стручни и искусни лица. Со работилницата од областта на екологијата, учениците се поттикнаа на размислување во врска со екобалансот и правилното користење на природните ресурси, додека биолозите со своите работилници пак помогнаа да се разбере значењето на биодиверзитетот, а исто така и практично им покажа на децата како се поставуваат стапици за животни и како се конзервираат истите за научни цели. Од тактичкиот дел посебно внимание привлече ракувањето со лак и стрела и пронаоѓањето на скриени предмети со помош на азимут, одреден со компас. Во стекнувањето на работни навики и искуства, учениците имаа можност сами да конструираат и да изработат содржини за изведнички логор, како што се маси, клупи, корпи за отпадоци и информативни табли. Секако не изостана и планинарењето, па затоа беше организирана и кратка тура до близкото Вештачко езеро. Целата организација на кампот и финансиски и логистички беше на Сојузот на изведници на Македонија, кои покажаа висок степен на професионалност. Следниот камп е закажан за во Охрид во текот на летните месеци.